Целото писмо е од Бог вдахновено и е полезно за поука, за изобличување, за поправање и поучување во правдата. Второ Тимотеј 3:16. Светиот Дух, третата личност од Божеството, помогна да се формира Новиот Завет на три начини. Прво, Исус вети дека Светиот Дух ќе ги води верниците, поконкретно учениците, во сета вистина. Второ, Светиот Дух им помогна на апостолите да се сеќаваат на Исусовите зборови и настани за време на неговиот живот и дејствување. И трето, Светиот Дух ги водеше и другите верници, црквата, да можат да ја препознаат или определат содржината на Библијата, за да се потврди Библијата како Божји авторитативен збор. И затоа можеме слободно да кажеме: целото писмо или целата Библија е од Бог вдахновена и полезно е за поука, за изобличување, за поправање и поучување во правдата. Амин.